Под мотото «Оставка на Заев, слобода на народот», по план Нево ВМРО ДПМН организираше протеси во Битола. Собирното место беше пред зградата на владачката партија и оттаму со возила тргна и продолжија по улиците Кирил и Методи, булеварот 1 мај, Васко Карангелевски, Партизанска, Климент Охридски, бараа оставка од премиерот Зоран Заев. Време е граѓаните на Република Македонија да се обединат и да се стави крај на лудоста на Зоран Заев, човекот кој што сака да ги продаде националните интереси. Заев јавно да се извини за навредите врз македонските граѓани и нашите предци и херои. Заев не може да испорача ништо добро за својата држава и мора да си оди. Оставка веднаш. Само со оставка на Зоран Заев, македонските граѓани ќе живеат подобро, беше речено на протестот. Вакви протести, како што најавија, вечерва и во Куманово, Тетово, Велес, Кавадарци, Прилеп и Охрид. Протестот заврши пред споменикот на Стив Наумов.